Грција ги спушта граничните рампи за сите српски државјани од утре од 6 часот. Сите српски туристи, кои се моментално на пат кон грчките туристички дестинации, во текот на денот и ноќеска ке се пропуштаат, а веќе од 6 часот за сите нив ќе биде забранет влез во Грција. Оние српски туристи, кои се веќе во Грчка на море, ке можат да го завршат одморот и потоа да се вратат назад, пошто ке се пропуштат преку граница, но на нови туристи нема да им биде дозволен влез, како што одлучило Грчкото Министерство за надворешни работи, откако и официјално ја донело оваа одлука. Одлуката на Грција да забрани влез за српски државјани. За српските медиуми ја потврди и министерот за туризам Расим Љаич, а како причина се наведува дека почнал да се зголемува бројот на позитивниот коронавирусот во Србија, но и кај оние тестови кои се прават по случаен избор на самата граница. Србија изминатава недела бележи голем пораст на заразени од коронавирус, а пред два дена беше најтешкиот ден од почетокот на епидемијата во земјата, затоа што беа регистрирани дури 11 смртни случаи. Српскиот министер за надворешни работи Дачич, откако ја добил и официјално веста од Српската амбасада во Атина, ги повика граѓаните на Србија да не тргнуваат на кај Грција, бидејќи таму нема да им биде дозволен влез. Оваа најнова одлука, која доаѓа многу бргу, ќе го смени правецот на туристите кон Хрватското приморје, бидејќи границите на Црна Гора со Србија се и натаму затворени. Но ваквата одлука е лош сигнал и за нашите државјани, кои кроја планови за посета на дел од грчките плажи. Не брзајте со подготовките за на море. По се изгледа годинава морето ќе биде далеку. Откако се виде дека со бројките сме многу далеку од исполнување на условот, после она денеска што го направи Грција за српските државјани, уште посериозно се продлабочува шансата да видиме море годинава. Остануваат нашите дестинации овдека во Македонија на располагање.